Очи, Ацо Шопов. 3 дена на рацете носев ме збрана, со тага и болка во погледот срчен, и секоја капка од твојата рана ко крвава жар ни капеше в срце. Другарите беа и морни и гладни, со згорени грла и свиени плеќи. Со та бол се впија в твоите очи ладни и жалеа оти не ќе пламнат веќе. Но ја знаев оти пак ќе вивнат в жарој, и борците под нив ќе цветат и раснат. Студените утра ќе греат ко сонце и никогаш нема да стивнат и згаснат. Последната вечер в планинското село, кај борците беа со дрипава дреја, со пликови жешки на стапалки тешки и смрштени чела загасени, мразни, ко нивните пушки укочени, празни. И нечујно глуво, коз душена река, се точеше шепот од уво до уво: утре, друже, взори, страшен бој не чека. А ние сме малку, сал неколку души. И кога ко игла ти прободе уши, ти растресе снага и размолска тага, со луњени очи широки и волни, ги растресе в ноќта здивените молни. Ко тогаш од другарко помниш, в смрзнатата вечер на пролетта рана, кај нашата младост и првата радост ја косеше луто куршумната слана, а ти чело збрчка ко тигрица рипна и летна во ноќта крвава и црна. Со своите очи што ригаа пламен, ги растопи часкум челичните зрна. И после, в последната вечер, јас не ќе да мислам што потаму стана. Сал помнам те изви крвавата рана, прошталниот шепот ти замрзна в усни, но гореа очи под веѓите густи. Со нивниот пламен и со клетва света на заседа тргнав сред мојата чета. А утринта кога зрив чела ни спраши, ти не беше веќе вредовите наши. Но скипеа борци со одмазда жолчна и видов кога бојот почна. Развихреа сите со твојата сила, ко елени брзи и лесни ко птица. А твоите очи се искреа гневно на нивните потни, распалени лица. 3 дена на рацете носев ме збрана, со тага и болка во погледот срчен, а секоја капка од твојата рана, ко крвава жар ни капеше в срце.